Не знаеки повеќе како да си го заштитат имотот и собственоста од крадци, жителите од населбата Баденбалари својот проблем го изнесоа во јавност. Чевли, чизми, облека, покуќни, на телевизори, зимници и се што постои им се краде од домовите. Проблемот одел до таму што кражбите се случуваат сред бел ден, а некогаш и два пати се влегувало дневно во една куќа. Во ова населба сум од 61-ва, ова не било. А сега пред 4 години ми украдеа три канти сирење. Успеав некако јас лично, бев заинтересирана, ги фати фарамите. И замислете, власта ми прецени само 4 лјадарки, а то беше и шола за клозет, и казанче, и 4 канти сирење, цела зимница воопшто ме оштетија. То помина го фатија некако, го кладоја затвор. После почнаја други кражби. Долу кабли, се што имаше, верувајте, не можеме да спиеме. Ова година, толкав телевизор, плазма, да ти го украдат на сред ден, па луѓе докај одиме не знам. Мажот ми во дворо, јас си одам во едно моје здружение, ме видоја дека сме ние стари луѓе, сами сме дома, денски му влегле, ни спенџере го извајли, никому ништо. Безобразлукот оди до таму што кршат, со кршење на врати на стакла, влегуваат внатре, и кога во иста вечер горниот спрат ми беше опљачкан, све накуп клаено, и крим техника дојде, полиција дојде, зедоја од исоци се, и смената тука ја направија. Само што замина во 3,5 сатот кај татко ми на долниот спрат, ја обија со рушење вратата и почне на спиење да го пљачкат. Значи, разбойништво невидено. Полицијата на пријавите реагирала, некогаш ги наоѓала украдените предмети, но стравот кај овие луѓе е постојан зашто не се чувствувале заштитени. Кај живееме ни, зашто не сме заштитени? Јас имам живеено во три режими. Кралска Југославија, бугарска окупација, вакво нешто не се дешавало. Сме биле заштитени. Сега е страшно да живееш, страшно е да постоиш, да те има. И кој ќе дојдат полицајците што да ни пратификат, ништо не можеме. Немојте да ги навредите луѓето, немојте да ги удрите. Да, кој ги заштитува? Каде нашата власт? Каде државата? Немаме држава. Полицијата на два пати идеше, на два пати земаја од Исоци, имат од Исоци. До сега, кој пат ќе ги викниме, доаѓат. Ама немаме никакво решение од тоа што ќе дојдат. Тие си запишуваат кои се арамите, како се. Ми имаме во општина пуштено подписи 200 петиција. Имаме во полиција, имаме до градоначалник. Еве ги подписите, тука се. Сите, се имаме барано, баравме позорникари да дојдат да не заштитат тука, да има појачана контрола, да не може толку да се пљачка, да се оди. Ништо од то. Заштита бараат за да си го сочуваат своето. Најверојатно треба во системот, законот да се менува на одбрана и самоотбрана. Оти во свој посет не смееме, па сами не смееме ништо. Ова ќе доведи да линчоваме некого, од во тој без да се линчува некој, па тоа ќе се свестат. А не би сакал такво нешто да се деси, а она што се деси на татко ми ноќта во 3,5 сато тој да спија и околу него да роварат, па стварно ќе доведи до тоа. Да не идат информисани полицајци низ населба, да се пак пуштат алфите што беа пред 4 години, и тоа алфите не од Битола, да дојдат од Прилеп или од друго место, оти ги познават, градот е мал. И сигурно ќе има успех нешто. Апелираат до општината, полицијата, државата да им ја заштитат собственоста зашто гневот им расте и правдата велат ќе ја земеле во свои раце.